Тучени. Ете така, Лео не предупреди. Прво да искажаме благодарност за подаруците кои сте ги добивме. Како и секогаш, да, кога пристигнала нашата Анета со ете, подаруци, меѓутоа и повторно со совети. Ветивме и по телефон, и ветивме годинава, особено ќе бидеме тука за собствениците на Миленици. Да, ќе се дружиме во Телма 5. Барем ако ниша друго стручни совети од вистински луѓе, конкретно и во оваа трета сезона, како си ни последниот период? Супер. Вака честитки празници, се поред што се вели, бидејќи прва се дружиме годинава, така, да. Анета. Супер си поминавме периодот, убави моменти, нели, во семејството, со пријатели, со драги луѓе, така да супер беше. За многумина од Милениците за првпат и снег годинава видам. Да, еве да речеме на сестра ми куќето за првпат го видов снегот и тоа беше радост. Па не, веројатно душкањето, мала адаптација и потоа го имаш житкањето во снег баш. Уживањето. Да, генерално го сака, да. Да го почувствува и после веќе уживање. Сериозно, малку им е еден интересен шок кога првпат го гледаат снегот. Нормално. Нормално, ма генерално им се допаѓа. Јас имам две поголеми, мислам возрасни кавалерки и Чарлз женки. Едната обожава, другата не. Навистина? Значи ќе дојде вака цупка за да не се намокри. Значи, си по карактери. Да, и ќе си помине само. Да, па таа е таква малце и со долги уши. Треба да ги прикажеме некогаш. Треба. Јас имам сега и малецко едно што ми е одлеглото, значи едно малецко кученце. Имам некоја сликичка донесено, ќе го видите. Ќе можеме и меѓу другото да го понудиме за публиката, оние кои што сакаат од ова раса да се купат вака куче. Уште каква раса? Кавалер Кинг Чарлз Шпаниел. Неверојатна раса, ретка кај нас. Не треба сега вака. Хајде да изгугламе. Хајде. Кавалер. Хајде, ти додека гуглаш само ќе споменам дека денес со нашата Анета Николова ќе говориме всушност за вакцинацијата, меѓутоа сепак одлучиме тоа овој пат да биде за Милениците, меѓутоа повеќе ќе апострофираме вакцинација кај кучињата, така што нели ако сакате и доколку имате прашања 30 76 677 отворени ќе бидат линиите кои што ќе можат секако да да се вклучите и да поставите прашања до нашата Анета. Меѓу другото, Анета ќе ми помогне да го избугламе. Да го избугламе. Да, денеска спомена дека ќе биде Телма 5 контактна. Да. Ќе може сите да гледате, како што имаат одредено прашање, чекате. Чекај само дали ова, не знам дали кралицата Елизабета дали има од овие. Не, они имаат и корги, ама ова се баш од кралските семејства. Кралските семејства. Да. Да, еве чисто ќе погледнете. Еве тука сме со Маринча, ќе ги видите и фотографите. Ова е тоа кученце кое што денес ќе го. И па ништо, ветуваме Анета следното дружење да биде може да фамилијарно да ни дојдете, да ја видиме таа дамата која што не сака снег. Можеме тогаш да зборуваме за едукација малце повеќе на децата за одговорно собственичество, баш таа ми помагаше и ги посетивме скоро сите школи во Македонија во рамки на еден проект на овие, да. Значи баш да ги приближиме децата кон кучињата и да научат како да реагираат во присуство на куче. Да, и како да ги препознаат знаците на кучињата кои ги даваат, ја не зборуваат, меѓутоа даваат телесни знаци. И за да немаме онакви немили настани како што имаше со каснување и такви работи, значи имавме една многу убава работилница преку Агенција за храна и ветеринарство. Значи проектот траеше и се уште трае, се надевам дека сега иако не работам таму ќе ме поканат пак да го водам. Јас мислам дека не треба одличен анимозитет да прекинеме некој нели. Не, сигурно не. Насоки во животот, апсолутно сме заеднички тука да придонесеме. Ќе се служи пред зборуваме за ова. Ќе зборуваме за ова, апсолутно, бидејќи се немаме видено едно месец и половина. Повторно ќе кажам нека годинава свесност имаше дури некои општини направија кампањи по повод и петардите и кучињата. Да, не знам да, што чисто да имаш некаква допадна статистика располагање дали помала вредност на петардите имавме или многу се апелираше многу и според она немам статистика, меѓутоа според она ја што го гледам и како односно што немаше никој експлицитни и лоши случаи како претходните години, мислам дека да, дека сме биле во дека малце подобро. Мир, да, дека е малце подобро, да. И генерално мислам дека имаше случаи некои деца ставиле петарда во устата и така натаму, да. Па тоа е веројатно и на таа неедукација што ја имаат, неинформираност и баш тоа аспект убаво спомена, убаво да. Затоа почнавме од учиништето од најмалите, да. Да, Анета денеска зборуваме за вакцините кај кучињата. Може ли да дадеме вака некој редослед? Јас не сум толку многу во оваа проблематика, ама секој нели учи во животот по нешто. Интересно е што и како луѓето и тие нели мора да се има болести кои се опасни за нив. Одбрани се неколку болести кои се смртоносни во принцип за кучињата, за кученцата особено, и затоа се практикува и препорачува на време на вакцинација и ревакцинација, нели секоја вакцина си има одредена шема по која се вакцинира и ревакцинира. Колегите ветеринари тоа нормално во своите пракси си го нели воспоставуваат како програма, зависно кои вакцини ги користат. Јас можам да зборувам за вакцините на Nobivac, на MSD, кои се едно од најдобрите на светскиот пазар, кои ги имаме кај нас, значи Vitavet ги увезува токму нив.
и покриваат болести, односно ние најчести болести од кои кај нас страдаат кучињата, значи тоа е парвовирозата, штенечакот познат кај нас, хепатитисот кај кучињата предизвикано дадено вирусите, лептоспирозата. Во насока на тоа да ги имаме овие добри вакцини кај нас, наскоро ќе ги добиеме и рабиесот, значи беснилото и вакцина за параинфлуенца. Тоа е вирусна кашлица кај кучиња. Значи во наредниот период ќе ги имаме и тие регистрирано. Како оди редоследот на вакцинирање, да речеме еве до во првата година од животот, која вакцина треба да се прими? Значи така некоја хронологија да дадеме. Ќе зборуваме се нели поред за да можат и гледачите да не разберат. Значи една многу битна вакцина што е доста често и пропуштена, меѓутоа колегите секогаш препорачуваат да се почне така, за жал собствениците треба малце повеќе слух да имаат за тоа. Најето од она правило, па јас не го вадам кучето надвор, не му треба вакцина, или уште е мало, сосема е погрешно. Значи она, таа е првата папи ДП вакцина, значи вакцина која заштитува од парвовирози и од штенечакот, тие две најопасни болести кои кученцата многу рано може да ги фатат. И дали тоа... само да те прашам дигресија, дали може да се пренесат од мајката? Од мајката не, затоа што мајката би ги, мислам, да, може да се пренесат, меѓутоа во принцип додека таа дои и ако е заболена, тогаш нема ни да се родат здрави кученца. Додека таа дои, кученцата во принцип доколку таа е вакцинирана, си имаат постигнато едно ниво на антитела во крвта. Меѓутоа тоа ниво после 6-та-8-та недела веќе опаѓа. И затоа оваа вакцина се внесува во 6-та-8-та недела од животот на малото кутре. Значи се става таа вакцина и се заштитува кутрето до, да речеме, се подигнува за малце имунитетот во однос на овие болести затоа што следи ревакцина. Оваа вакцина е многу битна, кај тие сосем одат веќе слики ми се чини, нели? Да, еве гледаме фотографии. Да, ова е баш таа парвовироза, значи симптомите на парвовироза е пролив, течен, крвав, смрдлив и најчесто умираат кучињата. И за жал многу луѓе баш ова што го гледаме на фотографијата може да го забележат како симптом. Имаше одрежија да ни пуштат, да. Чисто да погледнат. Беше, да. Ова е нешто што може да детектира голем проблем кај милениците. Да, меѓутоа кога веќе ќе се појави овој пролив, обично и касно. Значи, луѓето практикуваат. А како да го приметат, да приметат приметуваат летаргија кај кучето, приметуваат дека нешто не е во ред. Почнува полека повраќање проливче додека да засили до овој степен. Луѓето се пишуваат на Facebook помош, има пролив, што да правам? Луѓе одете на ветеринар, престанете на Facebook да ги барате. Да ги лекувате, затоа што во овие ситуации многу кучиња го изгубиле животот. Баш поради ова. Па дај му оривче и вода. Какво оривче и вода кога има парвовироза? Луѓе одете на ветеринар. Значи, ако не се реагира во првите ден или два максимум, толку е од кучето. За жал нема специфична терапија кај нас за оваа болест, затоа вакцината е она што уствари ги спасува кучињата, спречува. Кога се прима таа, како рековме? Значи рековме на 6 до 8 недели е првата. А ревакцинацијата? Ревакцината оди од прилика за 21 ден. И третата ревакцина, веќе таа е 4-валентна вакцина, затоа што ги вклучува и хепатитот и лептоспирата, и оди околу третиот месец на кученцето, кога веќе завршуваме. Една што става таа вакцина? Три пати. Значи, првата е она со само првите две основни парвовирози и штенечак, втората е ДХПЛ, таа вклучува веќе парвовироза, штенечак, хепатит и лептоспира, и третата е истата за да се потврди и подигне имунитетот на највисоко можно ниво, затоа што веќе околу третиот месец е созрен, рачунаме дека е созрен имуниот систем на едно младо кутре да може да одговори дословно на оваа вакцина и највисоко можно ниво да го подигне имунитетот. Никогаш не може 100%. Јасно. Меѓутоа да има заштита од овие и се практикува еднаш годишно ревакцина од истава вакцина еднаш. Значи рабиесот се става после 4 месеци беснилото и секоја година задолжително нели законска обврска заедно и со при првото ставање и микрочипирање. Сега зборуваме за овие 4 болести и ова конкретно сега што оди е слика на куче со симптоми од хепатитис. Значи ова, како да, ова е левото око како двете знае да ги зафати и двете очи. Значи да се појави, да се појави непрозирност на рожницата и е позната како сино око. А слепило има? Да, тоа сакам значи, да може да се појави како компликација. Во овој момент не гледаат, значи меѓутоа може да продолжи како компликација. Затоа е многу битно на време да се изреагира. Болеста може и да се излечи. Што доколку дојде до ваков симптом, што понатаму? Значи ветеринарот ќе проба се што може да направи во однос на олеснување на симптомите, специфична терапија нема. А дали постои, дали повторно може да дојде до тој фатален момент или? Може. Хирушки зафат го лечувањето? Не се практикува во оваа ситуација. Кај нас барем немаме толку нема можност. Уште... Да, кај нас барем немаме толку можност. Има колеги што работат, што се специјалисти во оваа тема, меѓутоа мислам дека
ми отиде мисла можеби спомена. Да. Од што е индикацијата за да се случи ова сино око кај кучето? Вирусот, аденовирус, кој е предизвика болеста хепатитис кај кучето, значи удира на повеќе системи, не е само на црниот дроб. Ете, имавме слики од таа, ја споменавме болеста, значи можеме да споменеме и за дистемперот, значи за штенечакот, кој пак исто така удира и на централен нервен систем, и на респираторни органи, и на гастроинтестинални, значи може да даде и проливче што ќе се помеша со парвовирозата, а ќе удри после и на респираторните органи, има карактеристична како љушпесност. Дури знае да и да закрвари носето, како краста што се вели, да, како красти, да. Нервните симптоми може и цел живот да го следат ако преживее кучето. Не знам, имало видеоклипчиња, луѓе мислат дека игра на музика, уствари кучето пати од нервни симптоми, од прилежан штенечак. Така да, дури се видеа се кружеа, се смеваа на кучињата. Така, затоа што не знаат дека уствари кучето има нервни симптоми од прилежана болест. Значи, сите тие се тешки фатални болести, затоа е подобро една вакцина. Колку се скратува животниот век во ваква? Не живеат долго. Значи, тие што ќе преживеат со вакви симптоми дури може да имаат и напади. Еве да речеме конкретно за оваа болест. Значи, не може да има таков квалитет на живот и таков долг век како што во принцип би имало здраво куче. И затоа е многу добро, мислам, многу битно да се обрне внимание на вакцините. Во овој период имаме нели фама околу вакцините и за луѓето. Да. Во оваа ситуација можам да напоменам дека MSD како производител, значи не користи адјуванси во нивните вакцини, се целосно безбедни и дури може да се употребуваат кај гравидни кучки во 45-тиот ден од бременост. Значи немаат никакво влијание на животното негативно и на плодовите, значи се сосема безбедни. Не напоменав, а многу им беше битно да кажам за оваа првата вакцина PAPI-DP. Знаете дека ја се занимавам и со воспитување на кучиња, значи. Так. Имаме ситуација да мораме да ги држиме кучињата во карантин 3 месеци заради нели да ги постигнат овие вакцини, да бидат да можат да излезат надвор. Губиме од социјализацијата кај кучињата, па добиваме агресивни единки или плашливи или како и да. Оваа вакцина кога се стави на време во контролирани услови може кучето се дружи со други кученца кои стои примаат примерно вакцината, кои се здрави и да се фати моментот на рана социјализација што е екстремно битен за целиот живот и на кучето и на собственикот со тоа куче. Дефинитивно. Анита, ќе продолжиме, ама имаме гледачи, па како да им дадеме предност. Добар ден! Добар ден! Кој ни се јавува? Срекна нова година, првин. Кико! Да. Значи, Цеце е локатор во секунда. Кико е наш редовен гледач. Срекни празници, срекна нова. Срекни празници. Знаеш колку те сакаме и почитуваме. Срекни роден ден. А, благодарам, Леле. Па ти на се си внимавал. Вистински джентлмен, Кико. Кико, имаш ли куче по дома? Да, да. Добра, супер. Дали редовно го вакцинираш? Да, да. Супер. Имаш некое прашање конкретно до Анита, бидејќи денеска не стои на располагање да одговори? Сакам да прашам Анита, она што мисли за пак и да вратам ја на Вардариште, на муабета, што се правеше едно време, она што мисли да условите во Вардариште, какви се дали ги има видено. Добро, Кико, фала ти многу, ќе дадеме образложение, меѓутоа може би на многу подолго и пошироко и во некоја друга тема, пет на оваа тема, горка тема. Сме говориле со Анета за овие проблематики и тоа како, кревки се темите особено за нас. Да, треба да се обрне повеќе внимание, ама мислам дека се работи на тоа да се подобрат условите. Па, мислам дека денес не можеме веќе да ги скриеме работите, благодарени и на социјални медиуми се шират приказните и лоши и добри. Да го вклучиме и следниот. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, убав ден, господине, повелете. Јас сум стожарски техничар. Значи кучето ако е питомо и диво, на пример пито, треба се вакцинира и од младитен депо да се вакцинира и после тоа дали е криво, дали кучето е криво, зависност дали колку е тоа криво, фактички криво, каса или колку е или дали е ентериер. Кучето дали е ентериер? Ентериер е големо куче, големо, значи високо, толку. Ајде вака, сам... дали има прашање? Само бидете на линија, а не таа... Јас не разбрав што е прашање. Да, конкретно, бидејќи јас не разбрав. Малку конфузно. Се слуша да. И... Уште еднаш, ако може, повторете го прашањето, за да може да одговориме. Да, дали е ентериер кучето? Ентериер. Кој е куче? Јас, например, јас немам куче, ама... Ако има некаков ентериер, то може да се преправа во лошо, во од добро во лошо да каса да го нападне човек на пример. Дали мислите добри услови доколку? Си постоел некој каса, па го изел газата кучето големо, ето.
Добро, ајде вака веројатно, да. Дали се мислеше домашни услови? Како што разбрав, значи се спомна нешто и со околу вакцинирањето. И зборуваме за каснување на кучиња, најчесто го поврзуваме тоа со вакцината за беснило, затоа што е задолжителна законски, и дека секогаш човек каснат од куче се испитува на, ако не се донесе потврда дека кучето е вакцинирано беснило, против беснило, значи се испитува или се дава серум кај човекот. Така да веројатно се мислеше на тоа. Без разлика дали е вакцинирано или не, самото одгледување на животното може да предодреди дали тоа ќе биде агресивно или не, или како ќе реагира во различни ситуации, така да горе-доле мислам дека... Јасно. Меѓутоа, повторно ќе кажеме дека агресијата се раѓа токму поради тие некои... Има причина, секогаш има причина. Може да доживее некаква травма. Јас зрелам се, еве, пред некој период и со твојот колега Никола говоревме дека, јас искрено не знев, до пред некој период, дека весникот дава тап удар, меѓутоа блак удар кој што може да му даде само опомена на кученцето, доколку направи некаква белја. Меѓутоа, нели велат физички никако не би требало да доживе. Јас не го сакам весникот како дете, да речеме, алат за казнување. Затоа дури што... во оние ситуации, Анита, не, јас ја користам раката, јас не ги тепам, меѓутоа го чукам вака. Да, подцукнување. Затоа што тогаш јас му кажувам дека нешто не чини, а не весникот. Не весникот. Весникот ќе го најде. Да, друго е човечкиот допир и го победило. Значи ова го надминавме за него. И нема да му делува повеќе. А кога јас сум таа што ќе му покажам, затоа што и мајка му нема да земе мајка му весник за да го искара, така така ќе го касне. Так. Јас не го правам тоа, меѓутоа баш онака тресење прашина што вика. Се вели, да. Значи доволно и тоа, само нема потреба од удирање и тепање или тоа се веќе травми кои што да. Значи само да му да се подчукне колку да му се покаже или да се подбутне, да му се покаже дека сгрешил. Знак дека нешто не е како што. А весникот нема потреба тука да биде медијатор затоа што тој е. Да. Јасно. Имаме нов гледач. Ајде. Ајде, добар ден. Добар ден. Добар ден, госпоѓи, убав ден. Посекуваме, повелете. Вака, би сакала да ја прашам гостинката. Имаме куче, што го чуваме не во домашни услови, него во двор. На едното око му се појавува нешто како бело, како дрвка, еве да речеме, и така му од време на време му излегува тоа, му го чистиме со дексаметазон капки. И уште еден, дали има да речеме за тоа некои посебни капки. И уште еден проблем имаме, кучето е добро чуван, трча низ дворот, се, меѓутоа многу ни носи работа и кај што ќе најде се влече, како да постапиме? Има околу година дена, примени вакцини. Дали го шетате надвор од двор, редовно? Го шетаме, го колку шетаме, редовно? Да. Значи, надвор од вашето дворно место? Во планина сме ние, во планина сме. Знаете што, иако е во двор, многу луѓе мислат дека тоа само ќе се занимава, нели? Јасно, јас сум во двор поголем, меѓутоа не е. Ама тоа му е занимацијата да си влече ствари, да си копа, да си гриза, значи мора тоа да прави нешто, така. Да го прави. Така, ама тоа му е занимацијата. Вие ако го земете денес два пати по час или два, зависно од расата, зависно од темпераментот, да го ишетате убаво. Мајка загаре, таткото не е загаре. Значи доста темпераментно куче претпоставува. Да, темпераментно. И младо во ситуацијава, значи ако доволно не му потрошите енергија надвор од дворот, тоа во дворот ќе се снаоѓа како знае и уме, и затоа ќе влече се и се што. Вие можете да делувате, нели секогаш кога ќе земе нешто да го искарате и да постепено да го одучувате од тие работи, бидејќи е доста младо кученце, меѓутоа има доста работа и бара од вас ангажман. Затоа велиме дека сепак обврска си е која земаме куче. Нормално, за ова за окцето, значи ако се појавуваат, ете да речеме солзички или седоци кои се веќе обоени, значи дека веројатно има некаква инфекција. Користењето постојано на дексаметазон капки не е препорачливо. Значи вие не сте испитале што е проблемот, само го смирувате воспалението, а го не го личите причинителот. Затоа што тука треба да вклучи веројатно и антибиотик. Сепак треба некој колега да си пригледа, си земе бриз по потреба, да ја види конкретната ситуација, дали се работи за бактериска инфекција, можеби паразитна инфекција и да си даде соодветен препарат. Не можете сами да лекувате ваква состојба. Јасно. Така што се надеваме дека советите ќе ги примените и меѓу другото ќе посетите ете следниот период ветеринар кој што ќе даде и точна дијагноза можеби за ете конкретно за окцето. Имаме уште еден гледач да го вклучиме, да се навратиме на муабетот. Добар ден. Добар ден. Поздрав, убав ден да имате, кој ни се јавува? Исто, се јавува Виолета. Поздрав, Виолета. Да, имаме куче померанец. Тоа е веќе трети месец сега. Прекрасна раса. Да, ја донесовме од Србија уште, ама не можеме да го научиме, што се имаме и куќе надвор во двор, а ова е за дома. И сега не може да го научиме да си прави физиолошки потреби, така. Место. Так. Што да правиме? Како да го научиме померането? Да. Благодариме на
на споделувањето на искуството. Да, што при да кажете, Анита, знаеше што би бил проблемот. Детектирав еднаш проблем. Веројатно многу чиста. Померанецот многу, се услушнал многу дека... Чиста. Значи, знае да така? Година дина да се случува. Зашто инертност и равнодушност, ако учењето за физиолошките потреби? Малце има улога и расата. Самата значи, раса, тука карактерот. Тука е малце дадено повеќе на изглед. Комбинацијата од дадено историјата. Дадено повеќе на изглед, а не на куче кое лесно се учи на одредени работи. И како? Што имаме раси кои се специјални за дресура, имаме раси само се убави. Значи... за изложување. Добро, не дека се глупави, но тоа се малце потешки на учење. Стварно се малце потешки за ова и многу грешат луѓето што не знам и како и кој им препорачува дека ова куче не се шета. Па и не го шета, да. Сум слушала многу такви моменти. Јас знам дека тоа е исто така хиперактивно кученце. Да, ама ова куче не се шета. Ова е салонско куче и ова куче не се шета. Кога ќе го слушнам тоа, јас на вистина не знам што да одговорам, бидејќи не е плишано живо кученце и да. Кученце и треба да се шета. Или носење во рака, значи има 4 нозе, треба да ги користи, пуштате го доле куче. Ама добро, се учиме, се учиме. И прилично нова раса, експлозија кај нас од оваа раса сега во последен период. Луѓето стварно не се запознаени што земаат. Скапи кучиња. И померанецот е кралско куче. Да, скапи кучиња. Значи се тоа, меѓутоа имаат многу, ете, немаат сознание како треба и што треба. И на време не ги фаќа. Значи, ајде да го дадеме правилниот совет. Како прво редовно шеткање. Дома и тргнете ги тие пелени по дома, затоа што тоа одење на пелење, пелена не го учи кучето да трпи и да излегува надвор. Значи вие го чувате дома на пелена, одија наоѓа мочка и ќе се напуни еднаш два пати ќе мочне и сега бара ново чисто место, нели? И прави тоа по дома. Значи прво редовно изнесување точно во одредено време, што значи за младо куче од 3 месеци па и до 4-5 пати на ден во точно одредено време, дур се научи. Друго нема пелена дома, ограничен простор за да не го прави тоа кај што го правело, него да си бара да излезе надвор. Тоа е првично што може да се направи. Би сакал да прашам, бидејќи верувам дека особено некои што сега ќе се запознаваат со новата едукација за новиот член на семејството, дали кога ќе прибереме нели ново кученце сега нели техниката за физиолошките потреби, доколку се случи тоа често дома по паркетче? Така. Дали муцето треба да го погрешно. Кое како погрешно. Треба како страх да го тоа беше порано за да мирисне дека не па, да. Па вела дека нели се мириска, па ќе го тапнеш малку за да, да свати дека е казна некаква. Ама сега... тогаш се случува и да почне да се плаши да мочка. И да почне и да се крие за да не биде искарано и пак прави белја, значи не сваќа што е муабето. И која била би била техниката? Значи редовното изнесување надвор, да му се покаже, еве може да се земе од дома да се натапка малце на тоалетна од урината или од изметот, да се стави надвор на местото кај што сакаме да оди и таму да се вртка кученце во после хранење, после спиење, обично тогаш ги прават тие работи и постепено да се навикнува. Значи а не може да веднаш по обракот кој што ќе го има? Обично да. Веднаш да обично, го изнесеме. Да. Надвор. Обично да и кога луѓето на време ќе ми се јават пред да земат кутре, мојот совет е пред да го внесете дома, понудете му надвор да оди во веце. Значи земете од одгледувачот малце натопено како што јас давав за моите кученца. Значи малце натопено нивна урина на хартија да стават на местото кај што треба да оди, па после го внесуваат дома зашто ако првото мочкање биде на тепих, тоа го асоцира веќе дека тука е местото и дека таму треба да продолжи и е многу потешко да го да го. Анита, зборуваме ние за вакцините, тоа не е всушност темата, иако други прашања. Ама одлично е што и гледачите се вклучуваат, така е. Прашањето ми беше колку кај нас луѓето се дисциплинирани во однос на своите кучиња за да се ги носат редовно на вакцини, затоа што велите има и нови раси, нема толку многу едукација особено и кај децата, а не па нели кај возрастните так. И така натаму и така натаму. Меѓутоа, влада ли таа дисциплина и почитување? Бидејќи сепак рековте како кај кучињата, така и кај возрастните, малку е горка таа тема со вакцинирањето, особено на наша територија. Значи, радосна сум што се повеќе и повеќе луѓето учат, се едуцираат, читаат, па и гледаат. Значи, парвовирозата има многу кај нас. Многу има случаи, ова медиумите колку лоши толку и добри, значи кажуваат и добри примери за тоа дека нели треба да превенираме да не се случи да. Тоа. Колегите работат на вистина во пракса, едуцираат, зборуваат многу и му кажуваат на луѓето и мислам дека се повеќе и повеќе прифаќаат. И дека на вистина се стануваат дисциплинирани во однос на сите вакцини, еве сега и како законските прописи нели налагаат. Има измени повторно некој како да слушнав годинава. Има, ќе има измени, се очекуваат измени да видиме околу регулирањето на тоа на собствеништето, на размножувањето на кучињата, што исто може да помогне за да немаме толку улични кучиња. Меѓутоа треба да се најде начин за да не патат и оние што чуваат повеќе вдомени кучиња. Нели тоа е друга тема, ајде да не да би сакал некогаш повторно да ја отвориме. Мене интересира многу имаме теми за говор. Цеце и на почетокот спомена околу тајве, многу често е проблемот повторно ќе кажам група на поединци ќе кажат 2-3 пати се примила вакцината за беснило.
мирно е кучето сега до крајот на својот животен век. Факт е дека ние немаме бисни ловозимјава, ама немаме затоа не што е вакцинирано. Затоа што се вакцинираме, затоа што се вакцинираат и лисиците и дивите животни со авионски мамки се фрлаат. Значи тоа го правиме редовно и за сеќе. И заради тоа не постои. И заради тоа го нема и заради тоа сега Македонија не е на таа црна листа на бисни ловозимјава. Немало до сега значи, последните затоа... години, така? Немало. Затоа и нас не тргна од оној задолжителен тест за антитела на бисмило, што мораше да го прават сите кучиња кои требаше да патуваат во ЕУ. Значи затоа, затоа што вакцинираме редовно, затоа што ни е законска обврска, затоа и успеавме да стигнеме до овој степен. Така да доколку се почитуваат правилата, затоа што законот си налага секоја година да се вакцинира бисмило, ако сметаат дека не треба, ќе бидат нели запрени од инспектор или како и да е кој да се одреди да го контролира тоа и ќе си добијат казна. Значи тие имаат законска обврска, а не се тие што треба да одлучат дали. И тоа ме интересира дали после првите три години вакцините се намалуваат, да речеме. Не, значи тие што се задолжително секоја година остануваат секоја година. Колку доаѓа годишно редовно вакцини? Од кога ќе се поминат овие првите бебешките што ги викаме. Бебешките баш како кај нас исто, така е. Значи после тоа идат само две годишно, бесмило и ова другата 4 или 5 валентна, да. И да не забораваме, се поактуелна станува темата за микрочипирањето. Така. Што ќе се случи во тој формат и тој сегмент кај нас? Мене ми е многу тешка ситуацијата кога ќе слушам шинтерска служба. Јас нели би сакал сето тоа да се применува полисенимал или некаков нов нели термин, меѓутоа препорачуваш и неопходно е веќе да се чипираат да, сите милиници? Дефинитивно. Значи така, кога ќе најдеме хаската на улица, ќе знаеме дали некој ја изгубил, Ясно. Чива е, затоа што многу случаи веќе има според микрочипот да се најде собственикот. Веќе има да, апаратчиња? Да, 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 имаат сите ветеринари. Ово, сите ветеринари имаат апаратчиња, значи бесплатно е микрочипирањето кај нас до март. Оваа година тоа е во сите да ветеринарни. Не, ние сме веледрогерија, значи не сме амбуланта. А, јасно, така, јасно. Значи во сите ветеринарни амбуланти е бесплатно микрочипирањето. Агенција за храна донесе бесплатни микрочипови, значи луѓето може да го сторат тоа. Прво за идентификација доколку се изгуби, а друго и да се знае кој е одговорен за тоа животно што е изгубено. Затоа што сепак е одговорност и да се изгуби, знам се случуваат моменти и ситуации. Не си има случаја неколку пати, да. Сепак е некој крив за тоа. Јасно. Мене никогаш ми се нема случајно да изгубам куче. Зошто? Затоа што внимавам премногу. И толку? Толку. Значи, секој одговорен за тоа што го чува. Дали се изгубило, па спарило некоја кучка и од тоа сме добили уште 7 нови, па од тие уште по 7 нови и така натаму. И ги имаме еден куп на улица и тие страдаат заедно причини, и тие... Има и последици, така, тоа е значи, секој треба да се сноси одговорност, а микрочипирањето ќе помогне да знаеме кој. Супер, може да отвориме нова тема. Може да се отвориме за ова. Ако со време повторно вакцинацијата, пак ја вклучиме секако и вакцинацијата кај мачињата, верувам дека може би има некоја разлика. Има различни болести се во прашање, меѓутоа исто така многу битни и многу смртоносни кај мачињата и за жал нема лекови за нив, така да ќе знам дека сме при крај, меѓутоа само да ги презентираме овие лекови. Така тоа се вакцините кои ги препорачуваме, за кои што зборувавме. Да. Да. Значи, овие се вакцините. Ајде, на која идеме? Тука сме кај Маринче. Ќе бидеме кај Марина. Еве сега ќе ги дадеме во фокус. Еве да речеме овие кои ги има Цеце. Анета? Така, да. Ова да речеме? Таа е за лептоспироза, значи што ја споменавме. Ова е бравиктото затоа што спомена ти дека сакаш да направиме муабети за надворишните паразити во зимски период. Еве заборавивме да ова друга прилика. Ајде, да. Си наред. И еве ги другите две. Еве сега ќе погледнеме, значи така, ова е првата, така, таа е папи ДП, значи она најраната вакцина што ја ставаме кај малите кученца, кафеавата, и жолтата е ДХП, значи штеночак, хепатит и парвовироза. Да, ги има кај нас. Ги има кај така нас, што, да. Затоа и ви ги презентираме чисто да знаете, за доколку лоцирате некој од овие проблематики да знаете која терапија може да. Анита, фала ти многу, бројните гледачи секогаш се доказ дека треба многу почесто да зборуваме на оваа тема, еве ние во 2019-та ќе се потрудиме многу почесто да имаме вакви теми. Секогаш стручна, едукативна, концизна, јасна и се надеваме дека ќе бидеш тука како наш професор по ветеринарна медицина да понудиме многу теми. Благодарам за Анета и целиот тим, секако продолжуваме понатаму на фреквенција на Телма. Имаме уште гости, ама претходно малку музика.